Уредувањето на реката Отиња не ќе можеше да се реализира без големиот ентузијазам и посветеност на вработените од Штипското јавно предпријатие ИСР. Тие и во иднина со забрзано темпо ќе работат ова место да стане едно пријатно катче за уживање за сите возрасти. Повикувам граѓаните и сите ентузијасти на градот Штип да се вклучат во вакви актите граѓани кои се заинтересирани, и ова го правиме за сите, не само за јавните предпријатија во градот. Вработените од ИСАР ги повикуваат своите сограјани да се вклучат и да дадат свој придонес во хортикултурното уредување на речното корито. Големо е задоволството кога секој ден поминувам покрај реката каде што работевме ние, заедно со сите мои колеги и колешки од јавното предпријатие ИСАР, и кога видам дека голем број од луѓето кои што живеат во околината се симнат во реката, си шетат, си седат на клупичките и можат да уживат гледајќи како тече Отиње, тоа ми дава за право и да очекувам и да го следам на тамошното уредување на реката Отиње и потребување и потоа и косење на тревата, така да му даваме еден белек на овој град. До сега Општина Штип има реализирано на 350 проекти, од кои еден од стратешките е уредувањето на коритото на Отиња по целата должина, истакна градоначалникот Захариев. Реката Отиња ќе биде лика и прилика на нашиот град. Таа ќе биде гордост на нашиот град, ќе биде слика за препознавање на нашиот град и верувајте дека тимот кој го раководи, да речем, Југов заедно со Ане и Игно и така натаму, значи мојата екипа, сите оние кои работат на речното корито заедно со вработените на ИАП ИСР, се вложија навистина многу и го добивме веќе и заокруживме оној лик на река Тотиња кој наскоро ќе биде целосно завршен. Околу 3 години активно се работи на промена на ликот на коритото на Отиња. По тој повод градоначалникот Илчо Захариев оствари средба со жените кои се вработени во јавното предпријатие ИСР, а неодамна со работна акција учествува и самите, при што им подари пригодни подароци.